Стручните работници во установите за социјална заштита ќе добијат лиценци за работа, сѐ со цел да се зголеми нивното знаење и стручност, а со тоа да се подобрат услугите кои им се нудат на граѓаните. Министерот Спиро Ристовски денеска на пресконференција соопшти дека тие лиценци кои ги добиваат социјалните работници ќе траат само 5 години, а по истекот на тој рок ќе мора да се обноват лиценците. Лиценцирањето претставува процес кој што не води кон формално признавање на знаењето, вештините и умеењето. Овој процес подразбира издавање и одземање на лиценци, оценување на работата, чија што крајна цел е задоволување на потребите на професионалните стандарди. Со лиценцирањето ќе се придонесе за подобрување на стручната компетентност, подобрување на квалитетот на социјалната заштита, преку одржување на континуитет во стандардите за стручно работење, континуирана едукација, професионално однесување согласно Кодексот на стручните лица, подобрување на квалитетот на работата и статусот на стручните работници. Главна причина за едукација на социјалните работници и нивно лиценцирање се динамичните промени кои што се случуваат во социјалниот систем. Сите сме сведоци дека се појавуваат многу асоцијални појави кои што до пред извесен период, пред неколку години или деценија, воопшто не беа предмет на дискусија. Ова ќе ни овозможи континуирана обука и едукација на стручните работници, за да не се доведуваме во ситуација да изгледа дека не сме подготвени за некакви предизвици кои што ќе ни се појават во асоцијалната природа. На еден начин ќе го зголемиме квалитетот на знаење на луѓето, на интервенции, полесно ќе може да превенираат, полесно ќе може да реагираат во процес на ресоцијализација, а со тоа најголем бенефит ќе имаат граѓаните, затоа што ќе им пристапат дообучени социјални работници, за што ќе гарантира заводот, односно за што и ќе бидат дополнително лиценцирани. Со лиценцирање на стручните работници на приватните установи за социјална заштита, според него, започнува процес кој се очекува комплетно да го подигне стандардот и квалитетот на услугите во целиот систем на социјална заштита. Министерот информира дека Комисијата за лиценцирање интензивно работи на деловникот и програмата на работа, врз основа на кој што ќе се пристапи кон лиценцирање на стручните работници. Со тоа сите стручни работници кои до денот на формирање на комисијата засновале работен однос во некоја од установите за социјална заштита, ќе добијат лиценца за работа само врз основа на проверка на имплементација на нивното стручно знаење.